Значи, проектот опфаќаше повеќе сегменти. Сакавме да го искористиме потенцијалот на Струмица, нели целта ни беше, за да креираме една друга туристичка понуда од таа што се нуди нели комерцијално досега. Преку детектирање, мапирање на повеќе културно-историски споменици не само во урбаниот дел, туку и во руралните делови на општина Струмица. Значи, проектот траеше 8 месеци, за релативно кратко време успеавме да ги мапираме овие локалитети, да направиме еден туристички водич каде што се сместени сите овие локалитети, да креираме една веб платформа. Еве ќе кажам и платформата, значи www.discoverstrumicacity.mk. Таа е направена и на македонски и на англиски јазик, каде што преку 4 креирани патеки на картата на општина Струмица, значи е креирана и карта на општина Струмица, каде што со холограми се наоѓаат самите локалитети и кога ќе се притисне на самата нели локалитет, излегува и Google Map каде се наоѓа локалитетот, за да на самиот турист кога нели ќе дојде во градот, може нели слободно да го посети самиот локалитет. Дека сите општински стратешки документи и акцијски планови во сите клучни приоритетни области се изготвени во рамките на партиципативен процес и на најтранспарентен начин се определени приоритетите и потврдени од граѓаните во рамките на форумите и јавните расправи, сметам дека секоја реализација на било кој проект кој кореспондира со овие наши документи, а грантиран во рамките на овој проект, е од голема корист за граѓаните на општината и ќе има целосно нашата поддршка. Уште еднаш, голема благодарност до сите учесници во овој проект, кој има големо значење во реализација на еден од нашите општински приоритети, да ги искористиме сите потенцијали и да ја направиме Струмица привлечно културно, историско, туристичка дестинација.